Денешната крводарителска акција ја организира Обштинската организација на Црвен Крст Кочани и Обштината Кочани, а ја спроведе екипа од Институтот за трансфузиона медицина од Скопје. Акцијата првенствено беше организирана за вработените во локалната самоуправа, територијалната противпожарна единица на Кочани, училиштата и библиотеката Искра, детската градинка Павлина Велјанова, комуналното јавно предпријатие Водовод и активисти на урбаните и местните заедници. Ова е планирана акција заедно во соработка со локалната самоуправа на општина Кочани и нели е во просториите на локалната самоуправа. Намената е за вработените во јавната администрација, но секако и отворена за граѓаните, така што секој што нели сака да биде хуман и изрази желба да дојде да дарува крв, може да го направи од денеска до 15 часот додека трае самата акција. И сега вака сакам да навестам дека до мене имаме еден многу хуман господин, тоа е господин Ацо Ангелов. Значи, тој денеска дарува крв постои први пат, така што тоа е нели за голема чест и за голем поздрав. А тој од денеска станува член на клуб 100 на Црвениот Крст. А сигурно се прашувате што е тоа клуб 100? Значи, клуб 100 е клуб на дарители што има дарувано над 100 пати, значи 101 пат. И по тој повод, значи традиционално во нашата организација се доделува телевизор. А такви членови има 4, значи од нашата организација што се членови во овој клуб 100, и тоа се Велков Димитар, Коцев Коце, Арсов Драголюб. А исто така сакам да напоменам дека имаме и жена, значи тоа е Пендова Анка, таа има дарувано исто така 100 пати. И нели на тој начин ја има покажано својата хуманост, има спасено многу животи. А сакам да се заблагодарам нели на сите луѓе што денес ќе дојдат да даруваат својата крв. Досега имам давано 100 пати крв. Чест и задоволство ме да кажам што давам 101 пат денеска. Иначе крв давам од 17 години, трета година бев гимназија, од тога почнам да давам крв, давам 4 пати годишно, некој повеќе, некој помалку. Иначе се осетам добро, се надевам дека и понатака ќе давам повеќе, бар до 130 пати. Јас имав прилика кога се жена да се пореди со моите, имам две ќерки близнаци. Она се поредеше у гинеколошка, јас доле давав крв и чувствам свој пријат. Многу убо. Со ова моја крв, мислам дека спасив многу животи. Се надевам и понатака. Првенство само за нив е подобро, па за другите ќе помагаат уште повеќе. Денешната крводарителска акција беше отворена и за сите заинтересирани граѓани од општината Кочани кои даруваа крв. Од Обштинската организација на Црвен Крст Кочани најавата дека во понеделник на 15 јуни во 13 часот во ресторанот Аледар ќе се одржи годишна средба на крводарителите од Обштина Кочани, на која ќе бидат доделени награди и признанија на најхуманите крводарите.